Добар ден. Денес бевме во посета на граничниот премин Белановце – Станчич, кој воедно врши граничен надзор на северната граница, на делот северната граница. Иако тој не е отворен за сообраќај со оглед на мерките за коронавирусот, сепак полициските службеници кои се тука распоредени редовно ги извршуваат своите задачи. Колку само за информирање на јавноста, од денот кога овој граничен премин е отворен, а тоа е 31 јануари оваа година, до 14 март, кога практично почна да важи забраната за сообраќај, поминати се 47.000 граѓани. Тоа значи дека го оправдува отварањето на овој граничен премин и го овозможува полесен проток на патници и сообраќај. Состојбата во граничниот премин е безбедна, нема движење на никакви криминални групи кои би ја загрозиле безбедноста и истовремено спречени се 1256 обиди за илегално преминување долж целата северна граница, а само 33 мигранти се спречени за нелегален обид за влез и излез од нашата држава на овој граничен премин. Во оваа прилика би сакала да им се заблагодарам и на колегите на овој граничен премин, но и на сите припадници на Министерството за внатрешни работи, кои во изминатиов период поприлично успешно се справија со новите мерки и со новата состојба настаната од COVID-19. Ви благодарам.